Драги Гевгеличани и Гевгеличанки, наистина ми е драго и чест ми е што можам да ви се обратам вечерва, да ви ги кажам, укажам и објаснам реформите кои што ги превземам. Благодарам на генералниот секретар кој ги објасни генералните политики на владата, политики кои што значат носење на оваа држава таму каде што одамна и беше местото, во Европската унија, во семејството на НАТО, таму кај што нашите граѓани одамна заслужуваат да бидат, а денес ке имаме таа чест, таа можност да живееме во едно време, да сме современици, да живееме и да работиме заедно со лидерот на нашата партија, чиј што храбри и мудри политички одлуки ја донеса земјата пред портите на Европската унија. Затекнавме еден навистина девастиран здравствен систем, разочарани здравствени работници, руинирани здравствени објекти, и решивме дека вратите во Министерството за здравство треба да ги отвориме, да слушнеме што се вистинските потреби на граѓаните, односно пациентите. Политиките ги теравме навистина инклузивно, ги вклучивме сите здруженија на лекари, на стручни здруженија, но и на пациенти, заради тоа што тие се тие кои што секојдневно се соочуваа со проблемите, со пристапот кон здравствена услуга, со пристапот кон лекови, но и квалитетот на самата здравствена услуга. И затоа сите политики кои што ги донесовме и ги креиравме во изминатите две години не се ниту изнудени, не се ниту наметнати, туку се креирани навистина да служат на оние на кои се навистина наменети, а тоа се пациентите. Дозволете накратко да кажам што преземавме, што направивме, што сега правиме и што планираме да направиме у периодот кој што доаѓа, се со цел навистина да го зајакнеме нашиот здравствен систем. Огромен број на пациенти со ретки болести беа без терапија. Се влошуваше нивната здравствена состојба заради тоа што чекаа со месеци, односно со години, дури некој од нив да стигнат на листата на чекање и да стигнат до необходните лекови. Буџетот за ретките болести го триплиравме од 220 на близу 600 милиони денари. Воведовме 5 нови лекови. Ја воведовме спинразата, тоа е лекот за оној мал Јане, кој што во колички има голема желба да игра фудбал. Тоа се лекови кои што се достапни за пациентите во најразвиените европски земји, а од сега се достапни и кај нас. Нема повеќе чекање, по препорака на Европската комисија, направивме и електронски регистар и сега точно знаеме кој лек и кој пациент ке оди, кога ви се резервите и на кој начин тој лек му се дава. Долги години имавме инсулин за пациентите со шекерна болест, односно со диабето, така наречен паралелен увоз, донесен на непознат начин, со многу суспектно делување, транспортиран на начин кој што не е соодветен, само да ги слушнете искуствата на луѓето со диабет, да видите како и после 3-4 боцкања нивниот шекер не се регулира. Го сменивме законот за лекови и го сменивме целосно концептот на увоз на лекови. Сега сите пациенти кои што имаат диабет и кои... Може замислите што значи едно дете да се боцка 2-3 пати, наспроти тоа да земе таблета и шекерот да биде регулиран. Наследивме една хаотична ситуација во вакцинацијата. Никој не го почитуваше законот. Само 74-75% од децата во Скопје беа вакцинирани. И нормално дека се соочивме во една таква ситуација со епидемија. Епидемија на морбили, болест која што во современиот свет е одавна искоренета. Зашто? Заради тоа што некој не го почитувал законот и не ги вакцинирал сопствените деца. Воведовме и спроведовме многу силна кампања. Укажавме дека законите мора да се почитуваат и ставивме крај на таа епидемија на морбили за само 6 месеци во соседните земји. Тие епидемии траат со години. Во Србија и во Романија имаше над 100 починати лица. Ние успеавме за кратко време со одлучни политики на владата, зашто бевме признаени од Светската здравствена организација, но и од Европската комисија, која што на тоа политичко ниво на важност го издигна прашањето на вакцинацијата. Возголемивме буџетот и воведовме две нови вакцини за рота и пневмокок. Сега децата кои што страда до сега од таа болест може целосно да го елиминираат ризикот. Тоа се болести кои што децата ги исцрпуваат, многу често може и да се смртоносни. И затоа
со вакцинацијата, тие ќе бидат целосно заштитени, исто како што се заштитени во најразвиените европски земји. Но здравствениот систем почива на силата која што имаат луѓето. Имавме огромен недостаток на лекари, сите имаат желба да заминат во Германија, во Франција, во Америка. Сфативме дека мора да се инвестира во платите на лекарите, сестрите и сите кои што работат во здравствениот систем, за да бидат стимулирани да живеат и да работат во нашата земја. Ги изголемивме платите и дежурствата. Платите на лекарите специалисти за 15%, за 10% на медицинските сестри и целиот останал медицински персонал. Работиме напорно на нашето ветување и тоа ќе се случи следната година да платата на лекар специалист биде 100.000 денари. Веруваме дека тоа ќе биде една силна стимулативна мерка за лекарите да работат, да го надградуваат своето знаење, да пружат по-квалитетна здравствена заштита, а нашите лекари и днината да гледаат во својата земја. Не е лесно кога ќе се иде во странство. Имавме одлична средба со пензионерите денеска овде во Гевгелија. Укажа на тоа како младите сакаат да заминат од нашата земја. Меѓутоа, нигде не е така добро како што е дома. Сегде има криви дрини. Меѓутоа, овде ние го исправаме патот, сакаме да живееме овде, кај што живееле нашите предци и кај што сакаме да живеат и следните генерации. За прв пат ги плативме приватните специализанти. За прв пат, после 10 години, ќе се зголемат капитациите. Матичните лекари соочени со предизвиците на зголемените трошоци, едноставно немаат доволен прилив да ги примаат и соодветно да ги плаќаат младите лекари. И тоа ќе се смени од 1 октомври од овој месец, веќе од следниот месец, тие ќе бидат исплаќени по зголемените капитации по глава на жител. Драги гевгеличани, денеска имавме можност да присуствуваме на повеќе настани во Гевгелија и ја посетивме општата болница која што е сега споена со здравствениот дом. Ние во изминатиот период набавивме нови возила овде во Гевгелија, за среќа немаше недостаток. Го дуплиравме капацитетот на итната медицинска помош во Скопје која што располагаше со само 6 возила. Понатаму останатите 6 ги распределивме ширум државата, а со заштедата која што направивме од таа набавка, распишуваме постапка за набавка на 7 дополнителни возила, со што значено ќе се зајакне капацитетот на итната помош ширум државата и ќе се скрати времето на транспорт на пациентите од домовите преку здравствените домови во соодветните болници. Денеска во Негорци се пушти во употреба целосно новото крило дневната болница, која што на пациентите им пружа можности за квалитетно лекување, за скратено болничко лекување, нешто што е капацитет, нешто што е стандард на секаде во Европска унија, и следно чекор ќе биде децентрализација, односно деинституционализација на пациентите кои што може да се лекуваат надвор од болничките услови, на тој начин имплементираме европски стандарди во лекувањето. Во болницата бевме сведоци дека е тоа едно големо градилиште, целосно се реновира со пари од Европската унија, благодарејќи на ИПА програмите. Верувам дека во следните 6 месеци реновирањето ќе биде целосно завршено и сите пациенти на кои што им е тоа потребно ќе имаат квалитетно лекување овде во оваа Гевгелијска болница. Договоривме нови приеми. Веќе се примени 10 нови медицински сестри. Двајца доктори се упатуваат на специализација. Никогаш повеќе специализации не се распишени. 900 за следниот 4-годишен период, од кој што 250 оваа година. Дадени со согласности за вработување во јавно здравствениот сектор на 5000 луѓе, најмногу доктори и медицински сестри. Нема јавно здравствена установа во која што капацитетот не е зголемен за најмалку 10%. Денеска постигнавме договор и на директорот му ветевме дека во текот на следната година Гевгелијската болница ќе добие нов ренген апарат и нов апарат за компјутеризирана томографија. Нема повеќе потреба да се патува во Струмица. Да се патува во Струмица или било кој од околните места. Свесен сум, меѓутоа сме исто така сите свесни, колегите и луѓето Министерството, дека дел од мерките ќе дадат резултати веднаш, дел ќе дадат на среден рок, меѓутоа дел ќе дадат на некој подолг рок. Денеска за прв пат во Гевгелија промовиравме мерката која што граѓаните, која што пациентите во нашата земја заслужуваат да добијат уште пред повеќе од 15 години. Денеска за прв пат бевме во посета на аптеките да видиме како функционира од овој месец ослободувањето на аптеките од квотите, односно ограничувањето. Нема повеќе
чекања, нема повеќе турканици, нема повеќе гужви во првите денови во месецот, нема повеќе потреба од страф и паника дека ќе се остане без необходниот лек. Лек може да се најде во било која аптека, во било кој ден од месецот. Тоа нашите граѓани, тоа нашите пациенти го заслужуваат. На тој начин сериозно го зајакнуваме нашиот здравствен систем, сериозно ја зголемуваме контролата на издавање на лековите и пациентот го ставаме во центарот на здравствениот систем. Драги гевгеличани, гевгеличанки, после одличните посети на болниците во Негорци, во Обштата болница, во Здравствениот дом, после одличната средба со колегите во овие институции, после одличната средба со пензионерите, после укажувањата, но и тоа што слушнавме дека треба да се направи, јас сум сигурен дека сме направиот пат да го зајакнеме нашиот здравствен систем, а согласно целите политики на оваа влада, да не биде само Гевгелија близко до Европската Унија, туку нашата цела земја, сите граѓани, дел од големото европско семејство. Благодарам.